Здраво, ова е 290-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збирна први печатоци и устроени со подвижни слики. На денешниот репертуар е Fingernails на Христос Никол, во кој станува збор за Ана, глумена од Джеси Бакли и Райан, глумен од Джереми Ален Уайт, кои ја пронајдоа вистинската љубов, но тоа е докажано со контроверзна нова технологија. Има само еден проблем, бидејќи Ана се уште не е сигурна во незиниот избор, затоа се вработува во Институтот за тестирање на љубов и го запознава Амир, глумен од Риз Ахмед, меѓу кои започнува да се развива новата љубов. Научната фантастика со своите конвенции му овозможува на еден автор-мештател да ја антиципира иднината или барем да им дозволи на своите стравови и загрижувања за обштествени појави во денешницата да ги екстернализира, интензивира и ескалира до степен што ќе станат дел од културолошкото милие и орудие за масовна хипноза. Девијацијата станува норматив, ситуирана во близката иднина, во која светот во Fingernails е доволно сличен со денешниот за да се воспостави поистоветувањето, меѓутоа и доволно далечен за да се впрегне очудувањето. За потребите на овој филм се амалгамира со жанрот на романтичните комедии и го реобмислува. Во овој свет се пропагира апсолутна и општоважечка употреба на алгоритм во микробранов уред, кој има способност за процентуална пресметка на количината на љубов во една врска, токму преку анализата на откорнатите ногти. Тоа значи дека човекот во дадена ситуација поголема доверба има кон машината отколку на собствената проценка на емоциите, поради што постои потребата од туѓа валидација, за да има некаква сигурност дека не се прави погрешниот избор, занемарувајќи ги поривите и нагоните и потребата да се работи секој ден на одржување во живот на пламенот на љубовта и стабилноста на врската. Денес апликациите се стројници во пазарот на кои се продава љубов на едно повлекување на прстот лево или десно. Ана е таа која има сомнеж во незиниот избор затоа што секој ден се чувствува подалечно од партнерот и недоумицата доаѓа од некомпатибилноста со партнерот. Почнува најпровин да крие од него за работниот ангажман во институтот, кој наликува на експерименталните клиники од првите филмови на Кроненберг, вклучувајќи го телесниот хорор чинител на корнењето на ноктите, сроден со канадскиот мајстор на занаетот за плашење на гледачите, но сработен во еден пастелен ретрофутуристички изглед од некои 70-ти од алтернативен универзум, само за да биде таа во можност да ги расчисти незините сомневања за секогаш. Според оваа адска машина, секој човек може да има само една сродна душа, односно еден партнер во кој ќе биде заљубен, моногамен систем, чија детерминанта ја проценува машината сводник, која дава процентуална пресметка за заљубеноста, па се наметнува прашањето како е можно Ана да образува нова љубов, покрај тоа што нејзината љубов кон сопругот е проценета на 100%. Дали машината бара ремонт или може би возможно еден човек да сака повеќе мина? Иако ликот кој оглуми Лук Вилсон ја негира таа биолошка возможност. Вообичаено, штом Ана поминува повеќе време со својот колега на работа отколку со нејзиниот партнер, константно обиколена од ликови кои на секој можен начин се обидуваат да останат заљубени и споделуваат интима, не може да се изолира од тоа зрачење на љубовта и да се развијат импулси за заемништо, кое ќе кореспондира со неа и незината потреба од заљубување, а незиниот колега ќе ја пополни таа празнина со љубовната компонента и дури ни машината нема да може да го негира тој факт, давајќи им изговор да бидат заедни. Дали тоа значи дека преголема моќ се оддава на еден уред кој иако дава само своја процентуална сугестија, слепо му се верува и дава оправдување на неверството, односно продолжување или раскинување на врската. Многу дискутабилни прашања отвора оваа поставеност на вредностите и доделувањето на слепата доверба на алгоритмот, што и не е толку далечно ако се земе предвид дека денес овие алгоритми ги диктираат нашите вкусови, ни даваат препораки, судат што би не интересирало, и со понудениот избор не држат затворени во таа илузија на избор и го лимитираат растењето на личноста и пробувањето на нешто невообичаено надвор од удобноста на навиките. Несвесно препуштаме преголема слобода за возврат на комоција која го уназадува човечкиот вид, што значи дека не сме многу далеку од оваа дистопија, штом допуштиме серија на единици и нули да ја преземе одговорноста на носењето на одлуките или барем да биде фактор кој има голем удел во расудувањето на таа нејзина сугестија. Ако ставиме мерна единица на абстрактни поими, ни се ближи крајот.
Љубов без ризик и сумнеш како метод за елиминирање на развод може би е на хартија добронамерна цел, меѓутоа непресметлива е човечката природа и способност за менување и останување. Ист така што не сум сигурен дали може една машина да ги земе предвид сите причинители кои влијаат во носењето на нашите одлуки, елиминирајќи ја спонтаноста, највлијателниот агент на човечката живост, наспроти препуштањето на прангиите на рутината. Точно е дека криминалот се намали со појавата на ровока, но тоа не значи дека со намалувањето на разводот и појавувањето на оваа машина ќе бидат луѓето посретни. Ништо против Кери Мелиган, која првично била планирана за улогата, меѓутоа не се греши ако се ангажира Джеси Бакли, која исто како и Риз Ахмед многу внимаваат кога бираат филм за глумење, а во ова дело докажаа дека може да изградат потентна хемија, која колку и да се држат настрана, не може да негираме дека има привлечност која ќе ги направи неразделни. Иако нивните ликови се обсерватори на туѓата љубов, тоа не значи дека тие се имуни на заљубувањето. Само да се подсетиме, Амир не сака романтични филмови, тој сака хорори, што значи дека од мене има едно живели. За да се долови ретрофутуристичкото студенило во секој кадар, дизајнирано од Зазу Майерс, со тапети во домовите и дрвенаријата во канцелариите, која на визуелен план многу ме подсетува на научно-фантастичните класици 80-тите како Soylent Green, The Brood и Future World, заслужен директорот на фотографија Марсел Рев, снимателот на филмовите на Сем Левинсон и Корнел Мундручо, кои нередко дозволува ликовите да бидат проголтани од просториите за да се истакне самотијата и да ги стави во двоплан за да ја забележиме невидливата поврзаност која се еманира од нивните тела за образување на симбиотската врска. Монтажер е постојаниот соработник на режисерот Јоргос Зафирис, кој заедно со режисерот во своите творби наметнува еден спорадичен тек на действието, без разлика дали соодвествува на приказната, стремејќи се на посакуваниот меланхоличен тон, кон кој се наклонети и самите апатични ликови во безнадежните светови, темпо кое не верувам дека ќе биде посечен вкус, кое би било погубно за плитки филмови, но не и тука, помеѓу самотните ликови. Музиката ја компонира Кристофер Стрейси, композиторот на Чача Рилсмут и Менодром, кој протнува ламентирачко пијано да ги дружи ликовите во нивната самотија, во транзиционните кадри, без разлика дали се под или над вода, или се обидуваат да ги помирисаат љубените со сите сетила, без разлика дали се надразнети од француски шансони или романтични филмови, или останатите тестови за квантифицирање на судената или несудената љубов. Реконструирањето на хитот на јазу, кој го подпевнуваат ликовите, не само што одговара тематски на филмот, туку ја зајакнува нишката на реинтерпретирање на постаменти од минатото, како одеци на новата иднина. Музичките поздрави и честитки на радио, со кои започнува филмот, со една од најзначајните моќни балади на денешницата, го воспоставува тој трагикомичен тон на творбата. Грчкиот режисер Христос Никол ја започна својата кариера со кратки филмови кон крајот на 2000-тите, конкретно со учеството во краткиот документарен филм за најопасната улица во Грција, Метакурје Ио, период кога му асистира на Лантимос додека го снима Доктут. Првиот краток игрен филм го снима во 2012 година и гласи Километар, во кој маж и жена се заглавени во неподвижен автомобил насреде пат, започнувајќи да си соопштуваат премолчени тајни и спонтано крварат во автомобилот, како начин на излевање на нивната фрустрација, дело во кое се начна наклоноста на режисерот кон абсурдното, филм кој играше на 40-ти на интернационални фестивали и му обезбеди можност на Никол да предава и работи со студенти во Холандија. Првиот долгометражен игран филм го снима од 2020 година, именуван Apples, во кој среде светска пандемија, која предизвикува амнезија, протагонистот се приклучува на програмата која ќе му помогне да стекне нов идентитет, растрагнан низ вијугите на селективната меморија, филм кој беше награден во Чикаго, Денвер, Лјубљана, Филаделфија, Солун, Даблин и Севиља и беше прикажан на Венецискиот филмски фестивал и кандидат беше за Европски Оскар. За поетиката на абсурдното на Никол треба да се знае дека со поставувањето на протагонистите во овие невообичаени светови, тие лесно се навикнуваат да го третираат надреалното како нормално и почнуваат да ги живеат нивните животи според новите правила, при тоа правејќи ги несреќни и со себе си и со најблиските. Не е исклучок и ова правило и за првиот филм кој го работи за англиското говорно подрачје, режисерот кој кога ќе порасне сака да биде Лантимос по секоја цена, а Fingernails е неговиот лобстер. Убеден сум дека филмот ќе вегетира во едно чистилиште помеѓу својата публика, односно ќе биде преголемо инди остварување за широката популација и преголем
блокбастер за инди љубителите, така што не знам за кого е наменет филмот, освен за љубителите на научната фантастика кои ќе уживаат во секој негов кадар. Филмот имаше својата премиера на фестивалот во Telluride, што значи дека ја започна есенската сезона, продолжувајќи од Торонто, Цирих, Нешвил, BFI, Чикаго, Adelaide, AFI, награден беше во Солун и Сан Себастијан. Film Nation го дистрибуираат филмот широм светот, а може да се најде на платформата на Apple+. Филм во кој се дава преголема доверба на микробрановата машина, која може процентуално да го пресмета количеството на љубов во една врска, за да се отстранат сумнежите помеѓу партнерите. Оваа слепа доверба во алгоритамот спасува, односно уништува многу врски. Колку е диеталната љубов без спонтаност, енигма и ризик за скок во непознатото воопшто љубов? Ако морам да го еволуирам, тогаш Fingernails од мене има 4 од 5. Доколку се допадна 290-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лайкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последнете и постанатите рецензии на виртуалната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!